dragi slušatelji, dobar den. Dobar den na Makedonskata radio programa. Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинското време. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Во Израел вечерва се одржува финалето на најголемото европско музичко шоу Евровизија, на кое како осма од 26 земји настапува представничката на Македонија Тамара Тодевска, и тоа во друштво со најуспешните музички нации. Тамара порача македонците да се чувствуваат гордо и да не ја кријат својата големина, како што е Тамара горда дека по 7 години ја врати Македонија во големото евровизиско финале, на кое земјава ете се води како северна. Настапот на Тодевска беше проследен со позитивни реакции од разни страни. Па вечерва од Израел очекуваме Тамара да блесне на евровизиската сцена, представувајќи ја својата татковина. Вчера напладне на централниот плоштад Македонија во Скопје се одржа матурска парада, со која учениците од четврта година го прославија крајот на средношколските денови со музика и танц. Македонското црковно прашање дали влегува во последната фаза за конечно да биде и затворено по толку долго време, или пак ќе продолжат игрите без граници. На заседанието пред неколку дена во Истанбул, синодот на Вселенската патриаршија решил официјално да го постави на дневен ред барањето кое пред една година го испрати Македонската православна црква Охридска архиепископија за нејзино признавање. Меѓутоа, кога ќе биде разгледано и каква одлука ќе се донесе во Стамбул ќе се види, а може би нема да се добие чиста целосна автокефалност за нашата света црква, туку со некакви услови, обврски, додавки и кој знае што. Светиот синот на Српската православна црква донел одлука да бидат обновени преговорите околу статусот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Разговорите и комуникациите меѓу двете цркви, меѓу Скопје и Белград, кои се долго под мраз, би продолжиле после заседанието на соборот на црквата кај северниот сосед. Во посета на Република Македонија беше неговото височество принцот Едвард од Велика Британија. Тој се сретна со државниот врв и со представници на помладата бизнис генерација, со стипендисти и со разни организации. Принцот Едвард се заблагодарил за топлиот прием во Републикава при неговата повторна посета, истакнувајќи дека партнерството меѓу Велика Британија и Македонија ќе продолжи во иднина, во оние области за кои двете земји имаат заеднички интерес. По првата официјална посета на папата Франциск на Република Македонија, имаше доста одзиви, коментари и толкувања за целта и мисијата на римокатоличкиот поглавар. Во неколкуте обраќања кои ги имаше во Републикава и на патот за Ватикан, папата Франциск рече дека Македонија е портата преку која христијанството влезе во Европа, бидејќи жителите на тогашното македонско тло биле првите европејци на кои апостолот Павле им го пренел Христовото учење, дека Македонија има вековни традиции, а македонскиот народ да си ги зачува корените. Оти кога си ги знаеш корените, ти си свој на своето. Исто така дека Македонија има богата, има голема културна и историска традиција и цивилизација, рече папата во неколкуте обраќања. На свечена седница на Републичкото собрание беше прогласен новоизбраниот претседател на Република Македонија Стево Пендаровски. На овој чин присуствува пратеници, двајца досегашни претседатели, Бранко Црвенковски и Ѓорге Иванов, сопругата на Борис Трајковски Вилма, како и министри, амбасадори, армискиот врв, поглавари на верските заедници и други представници. Во Скопје допатуваа за оваа прилика претседателите на Србија, Бугарија, Албанија и Косово, министрите за надворешни работи на Грција и на Црна Гора и представници од Турција, Словенија и Полска. Пендаровски е првиот избран претседател во прекрстена Република Македонија и петти после Киро Глигоров, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски и Ѓорги Иванов. На заминувањето од функцијата, досегашниот претседател Ѓорги Иванов им се заблагодари на македонскиот народ и на македонските граѓани за довербата и за поддршката со пораката да не забораваат дека само сплотени, обединети и со меѓусебна почит ке имаме просперитетна и успешна Македонија. Бидејќи функциите доаѓаат и поминуваат, но човечноста останува, напиша Иванов. Инаугурацијата на новиот претседател во парламентот помина без претседателите на двете најголеми македонски партии, СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, Зоран Заев и Христијан Мицковски. Заев бил уморен, па отишол да се одмара, а Мицковски немал покана за седницата. Продолжуваме со вестите. Околу разните изјави, најави и очекувања дали Македонија во јуни ќе добие зелено светло за да ги почне разговорите за членство во Европската Унија,
По се изгледа дека републикава идниот месец ке извиси. А и името кога го менуваа политичарите велеа дека ете ке има чиста препорака за старт на разговорите за европското зачленување. И додека постојано се вртат нагаѓања, прогнози, најави дека тој ке има, тој ке нема препорака во јуни за Македонија. Дотогаш многу европејци и тоа од најмојкните европски држави прогнозираа дека за 10-20 години Европската Унија ке се распадне. Американската ЦИА предвидува поделба на три блока. Западен блок, Нова Европа и Балканска Федерација на православните земји, во која би биле Македонија, Србија, Грција, Романија и Бугарија, а би им се приклучиле уште и Босна, Албанија и Косово. Македонците кои студирали и живеат во странство ќе може да конкурираат на огласот за промотори за привлекување на инвеститори од светот во Македонија. Тие ќе бидат во економските канцеларии кои ќе се отвораат во Америка, Германија и Турција. Освен странски инвеститори, тие ќе ги промовираат и домашните производи на тие пазари. Зелено светло дал грчкиот парламент за отворање нови гранични премини со Македонија, кај местата Мајден и Маркова нога во Преспа. Исто така, наместо како досега да биде канцеларија за врски во Скопје, набргу ќе биде амбасада на Грција во Македонија, а канцеларијата за конзуларни и трговски работи во Битола ќе била на ниво на генерален конзулат. Европската Унија има забелешки за економијата кај нас, дека борчот на државата годинава би бил висок дури 43%. Некои домашни компании не плаќаа даноци, а висок е процентот на невработени млади луѓе. Аберот од Брисел е републикава да троши толку колку што заработува, а пензиите да ја следат инфлацијата. Опозицијата обвини дека власта лицемерно газела врз 300.000 пензионери без да им ги покачува пензиите. Следат уште неколку информации на различни теми. По аферата, кога во еден тајно снимен телефонски разговор пратеникот Павле Богоевски барал да купи дрога, што тој негира, великиот истанувало збор за масло од канаби за здравствена употреба, ВМРО ДПМН е побара да замине Богоевскиот пратеник поради таквиот скандал. Има барања да им се направи наркотест на пратениците и на функционерите. Ама пратениците Куртулија, бидејќи спикерот на парламентот Тала Џафери, ја отфрли иницијативата за наркотест, оти немало основа за такво нешто. Од опозицијата порачуваат да го препрочитал кодексот за пратениците, а Министерството за внатрешни работи отворило истрага за случајот со Богоевски. Поднесен бил предлог од спикерот Џафери за да му се одземе пратеничкиот мандат на Никола Груевски, бидејќи над 6 месеци не се појавил во парламентот. За да биде симнат од пратеничката листа, требало да гласат 80 пратеници. За прв пат во парламентот на Албанија влезе пратеник кој се декларира како македонец. Тоа е Васил Стериовски од македонската партија во таа земја. За прв пат еден деклариран македонец стана пратеник во Тирана. Скандал со пцовки и навреди се случил на судењето на обвинетите од терористичката група од Косово, која уби 8 на македонски полицајци и многу рани, во мај 2015 година во Куманово. Сакале меѓународна истрага, не им чинеле ни адвокатите, а потоа и се свртеле на судика да бареки да зборувала албански, бидејќи овде било Албанија, а судиката била бегалец во земјава. Тие биле староседелците. Првостепено осудените 33 лица за крвавата пресрелка во Кумановско диво населје пред 4 години се жалеле на пресудите. 7 добија доживотен затвор, 13 осудени се на по 40 години, 6 мина на по 20 и така натаму. 5 лица, од кои тројца мажи и 2 жени, загинаа во сообраќања несреќа на влезот во населбата Драчево во Скопје. Трагедијата се случила кога нивниот автомобил од непознати причини преминал на другата страна од патот и директно се судрил со камион кој превезувал ѓубре. Загинатите се на возраст од 37, 40 и 54 години. Во Тетово 18-годишно момче загинало, а четворица се повредени при судар на 2 возила. Уште 2 информации. Македонската компанија Elevate Global, која работи на проекти поврзани со вештачки интелигенција и машинско учење, е броена меѓу 30 најдобри фирми од југоисточна Европа. Ова е големо признание за компанијата која неодамна победи на глобалниот инвестициски ден одржан во Берлин. Постојано се откриваат нови археолошки наоѓалишта кои се и најверниот показ и доказ колку е долга македонската цивилизација. Најновото археолошко наоѓалиште е откриено деновиве при изградбата на експресниот пат Штип-Кочани кај селото Жиганци.
Tamo se pronajdeni ostatoci od rano hrišćanska crkva koja datira od 3. do 6. vek. Ова е втор нов археолошки простор на трасата од патот Штип Кочани. Предходно кај селото Смоларци беше пронајдена интересна некропола. Еве тоа беше се за јавувањето од Република Македонија од Стариот крај за радиопрограма во Оро Македонско. Радиопрограма која влезе во својата 51 година од постоењето и од големата мисија во изминатиот половина век. Поздрав голем од Фиданката Наскова до сите вас, драги македонци, драги слушатели и пријатели, драг колега, уредниче, Бошко Рачовски Пелистерски. Ви посакувам добро здравје, добра мисла, добро расположение и спокојство, каде и да сте, со кого и да сте. Каде што меѓу првите зетоте невестата Сребре и Род Македонски. Сребре, како се осеќаш после ова венчевка? Веројатно ова е најужасниот момент во животот да дочекаме да се венчаме на 70 години, па веројатно ќе видиме горди и понатаму во животот. Невестата, да ја прашаме, родна, како ти се осеќаш денес после ова убава венчевка? Добро многу и све најубо во животот наш. Тоа ние сватовите ви го посакуваме. Многу честитки. Thank you на сите и на црквата и на сите луѓе наши. Наш младоженски пар е Бошко и Убавка Галовски. Најпрво ќе отпочнеме од кај Бошко, кај зетот, како се осеќаш после ова венчевка? Многу убаво. Многу убаво. Епи, после 30 години дочекавме да се венчамо во црква. Тоа ни е најсречен ден со своите деца, со фамилијата. Су, која е ваша најголема желба во понатамошниот живот? Да дочекамо, да оженимо, да омужимо внучина. Ето, да се свадба. Честитки на љубови.
Също така е и другите младоженци, Йорго и Цвета Матовски. Како се усекате после ова венчев ковдека? Йорго? Много убо. Весело. Убо е ваке да се понови, понатамо да продолжува народот, ваке да се венчува групно, много е убаво. Која е ваша желба во иднина на вашиот живот сега, нов така да речеме? Е, нашата желба е сега да ни се омажи и ожени детето, тоа е сега желбата. Мие се венчавме, сега детето да ни се венчува. Тоа е желбата. Најубави честерки. Еден млад симпатичен пар кој денес стапија во брак и он че Вера Трајковски. Најпрво Вера ќе прашаме. Вера, како се осеќаш после ова венчавка? Многу убаво, епи. А зето да прашаме? Многу добро беше, што се венчавме. И која е ваша желба во иднина на вашиот брачен живот? Освен на јубо, упорната мощниот живот. Сме здрави, живи, долго да живееме. И сите поздрав. На јубави честерки. Драги слушатели, еден од така да речем, за сите борувам симпатичен пар, меѓутоа морам да го одвојам овој симпатичен пар, Војо и Снежана Митовски. Како се сеќате после овој чин обавен во црквата? Како се сеќано? Многу добро, како сите, кога ќе се венчат, се осеќаат прекрасно. Прекрасно да бидат на нашата венчевка со нашите пријатели, со нашето друштво. 44 години ние бевме во брак. Ја пожелувам уште многу да бидеме заедно. Венчавката ова е најголем, мислим, бизнес и успомен во историјата записано, кој ќе биде по прв пат во нашата црква се одржува вака нешто, а до сега немамо нешто видено. Значи, ние сега оваа година сме почнале. Рачувам да и понатака ќе продолжиме и уште повеќе капали ќе ни се јават, уште повеќе брачни парови и на сите нека им биде сусреча кои денеска биле заедно со нас. Јас многу им се заблагодарувам, а и ова е голема исто така работа. Многу им се заблагодарувам на поповите кои ова го организирале, на сите што биле сликарите, за тортите, за дизајнот на халата на менаджерот и за сите овие спремни што го спремале овој пакич, им се заблагодарувам длабоко од моето срце и на сите кои слушаат, кои биле, им честитам се најубаво во бракот и понатамо, а исто така пожелувам до година да имамо уште повише парови вака да се венчат. Бошко, ја многу фала на тебе, ти уште 96-та година бевме избрачен брачен пар, тоа беше ти првиот што не одбра, и сега навистина дојде ред да дојдеш ти да држиш со мене интервју после ова се. Фала многу. Баш посебно чест и задоволство ми причинува на ваков брачен пар. Веројатно вечерава сте едни од по-близката избор за најубав брачен пар. Војо, што ти издадува желба во земничкиот брачен живот во иднина? Моја желба да ни продолжи бракот и понатака, исто да се радувам што денеска направиме една од постарите традиции на Александар Македонски група венчавка во нашата црква. Тоа ќе биде запамтено како прва оваа година и сакам таа традиција да продолжи натака. Толку од мене. Најубави честитки. Како, драги слушатели, еден од така поскромните, поубавите парови Стефан и Јагненка Трпчевски. Може да ни кажеш, Стефан, од кај тебе ќе почнеме, како се чувствуваш после оваа венчавка? Можем да кажем многу убаво, сваќаш, баш мене ме радуе ова што е. Не сум го доживел до сеја прв пат ваха и не сум ни па видел. Сваќаш, за мене е ова нешто фантастично. Со оглед да си во посткршните така година изгледате како најубав пар. Јагненка, кој е вашата печатоци од ова менчевка? Многу би се захвалила на сите тие што го организира ова и ќе ми остане вечно сеќавање и за секогаш најубаво во животот. Кои се вашите најубави желби во иднина во бракот? Нашите желби да доживееме долга живот, среќни заедно со фамилијата и целиот свет мир и слога. Овој чин секако го одржа најповеќе знате заедно со својата Борче, Борче заедно со својата сопруга. Борче, како ти мислиш, што му посакуваш на овој пар?
Бе, ја и посаквам многу среќа во нивниот живот, ама да не ги дадат работа, да има повише мали деца, да каштеваме. Благодарам. Слушатели едни од поскрсните години во бракот Петар и Крстана Атовски, каде што јас сум нивни гостин. Како е бракот во изминатите години, а како се осеќате сега после венчавката? Па да ти кажем како што ме гледаш, што рекал Сабине, визитаќе пиши, многу упорателе до дан данаска. И па се надејамо колку што можемо, ќе терамо како што дотрале до данаска. Тетка Крстана, како... 53 години сме направиле, и 50 години сме правиле у Авај, а сега овдека, и още ќе правиме, наши седур можемо. Значи 53 години сте во брак. На 53 години, ево, как се так пишува, кронисавте вашиот брачен пар, значи брак. Тетка Крстана, како ти се осеќаш после ова венчавка? Кава се, многу порно. Убо ми е, че спиемо на рад, нема да мислимо ништо. Папојте не власа, не власа. Што имаш намера со перо во иднина да ти се оствара челбак? Што? Ствари да ми биде деца, унучиња, здрави, прави, фамилијата и свите, тоа. Најубави честитки. Ева ви уште еден брачен пар, Петар и Велика Ристовски. После ова венчавка, кажи ми, како се осеќаш? Многу убаво се осеќам. Нешто величанствено. А Перо, ти како, дали љубовта повеќе се враќа после ова венчавка? То многу повеќе се враќа. 100%. И што... сите ги поканувам да дојдат до година на поголема венчавка вака. Вашата сопруга не почести со благо. Тоа е ваш обичај или наш обичај? Како, што сака да кажеш со тоа? Тоа е македонски обичај. Кратко рече, обичај е. За убаво нешто да... Мислите блага ракија да биде или блага турта или што? А може блага ракија. Да бидат младите благи. Тогаш... Тогаш јас се ви посакувам да бидите благи двајцата еден на други и да си дочекате многу убави свадби во живота. Поздрав до кумовите Пеца и Рада Јовановски, со нината сестра од Австралија, до сестрата Загорка Зетот Донев, сестрата Фрусина и Зетот Кристер. И сите роднини пријатели. До година дојдат у што поголем број тука. Да го прашам Пецата, Пеце, дали имаше мака при венчавката, многу е младоженци одека? Баш ми беше задоволство што бев кум на нашите пријатели. И ова нека остане и во иднина како една традиција и баш е многу, многу, многу убаво припремено и од страна на сите им посакувам и на сите други младоженци, односно кои се венча да бидат срекни и весели до својот крајен живот. Благодарам. За ова свадба специјално од Австралија пристигна сестрата на... Сестрата на Рад. Вашата сестра беше кума денес. Како вие во Австралија правите вакви работи? Не. Не правиме ние. Некои, ако имате отамо, пуштајте ги овде, ние ќе ги венчаме. Добро, како се осеќаш овде? Добре дојде? Многу убаво се осеќавам. Овде во Америка со сестра ми, со Пеце, со Зетли. А вие сте дојдени за свадбата на синот Нивни на 20 новембар. Честито на кем биде и во ваши куќи да е вратено. Пала многу. Како и кумата неколку збора да ги благослови младите. Со среќа да е на пријателите наши, Перо и Велика Ристовски, и долг живот да има. Ние слушатели пред две недели, цела програма скоро беше пополнета со најубави од Јова и Катерина Колоски. Денес ја имаме таа чест да ја прашаме како тие се осеќаат после ова венчавка. Најпрво ќе одиме кај невестата Катерина. Прекрасно се осеќам и прекрасно беше. Организирано супер од страната на одбор од Црквата Света Богородица. А Јове, како ти се осеќаш со новата невеста? Многу добро. Многу добро. Се како што рече таа, многу организирано и така и поздрава сите таму по Македонија, од на нашата страна и од на Катерина страна. Сакава се тука со нас, ама што не може, ај, честитам таму, добро си, начекај и тие занеми децата што имаат таму. Да прашам, ти се осеќаш радосно со невестата, меѓутоа да прашам се крвата, дали таа се осеќа радосно со новата сна? Премногу су радосна. Секому Господу му дај што е убо, многу ми е добра до сега и до сега да би така. Да ми се среќни и ваши да се живи. Најубави честитки. И пушти што никој не може така да намети.
И слушатели, еве още един брачен пар, 10-ти поред, Драган и Веселинка Димчевски. Драгане и Веселинка, како вие се усеќате после ова убава венчавка? Много убаво. Много убаво, невероватно изненадување, кое ја не верувам, толку много убаво. По-убаво е сега, него ли пред да се венчаш? Да, се разбира дека сега по-убаво. Со други зборови, емотивно, психички во душата ти створува повеќе Божја сила во душата, имаш ли? Ето да, после 40 години сме во брак, сега се осеќаме варно во брак. Да прашам невестата како таа се осеќа. Много убаво, срещно и много убаво. И која е твоја најубава желба после ова венчавка да ти се остварат во твојот живот? Во мојот живот најубаво ми е внуците да дочекаме прво здравје на фамилијата, па внуците да ни се оженат да дочекат и они 40 годишни на прак да слават. И некоја ваша порака, поздрав, било и што? Па нема што, на сите поздрав да бидат, да се сакаат и... Тоа се тоа. Најубави честитки од Оро Македонско. Благодарам, пријатно. Слушатели, после десетина парови кои се обавија денес пред светиот алтар на Црквата Света Богородица, најпрво сакам да изразам благодарност до идејата која дојдоа нашите свештеници, прота Синише и свештеникот Горан, за кое што ги замолив да тие дадат своја изјава, да кажат како тие го доживеа ова венчавка, за која што и тие двајцата за прв пат обавија една ваква групна венчавка. Најпрво ќе почнам со старешината на Света Богородица, прота Ставрофор Синиша Пистовски. Добар ден, Бошко. Еве, се наоѓаме во нашата црква, преубавата црква раѓање на Пресвета Богородица. Најнапред ти благодариме на тебе, од мене и од името на Дедо Горан, за што се погрижи вака да во живо да не интервионираш, бидејќи на вистина денеска сме пресретни, јас и отец Горан, за тоа што го наумивме негде во април месец, денеска се исполни со голема радост и со голема љубов од страна на нашите браќи и сестри од нашата Света Македонска Црква. Тоа што се замисли беше со Божја замисла, значи беше по Бога и навистина излезе така. Бог ги благослови сите луѓе да дојдат денеска да се соберат овде на оваа преубава за нас венчавка и во црквата, а се разбира и во салата со преубавата музика од Торонто Бисер. Оте Сениша, пред 2-3 недели ние правивме интервју и ти кажа најубави честитки за младоженците, за кое што се воздржа, рече, не рече, до година крштавка, за кое што јас па минатата недела на еден брачен пар реков до година и крштавка. Дали јас направив грешка или вие направивте грешка? Каде е овдека, каде ќе се соочат љубовта и хемијата? Грешката нема направено никаква грешка, значи ние како свештеници овде во оваа црква сме спремни за крштевки и венчавки. Така да секој кој што ќе му даде Бог такво нешто и во постари години, затоа што Свети Јоаким и Ана ја родија Пресвета Богородица на доста години во кои што беа со големи возрастни години. Така да Божјото секогаш е возможно и ние како луѓе и ние како свештеници посакуваме секому се најдобро. Кој што има можност за крштевка сме тука. Значи нашиот Божји благослов нема да иземи на душа младоженците. Никако, зашто? Тогаш да се обратиме и до Божјиот благослов на отец Горан. Отец Горан, како вие го доживеавте овој светен чин кај младоженците? Најпрво, господине Бошко, да ги поздравиме и од моје име и од името на старешината на црквата Христовски, вашите слушатели, да им кажеме дека денеска се случи овде еден прекрасен чин, спојување на љубовта и по стари години, добивање на благослов од Бога, затоа што и во Светото Писмо се вели оно што ќе сврзете на земјата ќе биде сврзано и на небото. Денеска тоа го направија токму овие парови, влегоа во љубовта, во вечноста и сега, по стари години, имаат благословен брак, она што не успеале од било кој причина го направат во младите години, тоа успеа на старите години. И секако со прота Синиша планираме ова да биде и традиционална венчавка секоја година. Сите оние парови кои знаеме ние дека ги имат многу тука, пак реков од било кој причини кои не биле во можност да се венчат, традиционално, така да уште од утре може кој сака да се пријави за следната година
веќе почнуваме со организација и ова ќе прекрасне во една традиционална свеченост. А на денешните 10 парови, што вие им посакувате? Па им посакувам долг и успешен живот, нели Господ им дава многу здравје, а иако се они во подминати години, посакуваме уште многу години да живеат заедно, брачен живот, да не посетуваат овде, заедно да му пренесуваме молитви на Бога. За разлика од отец Синиша, вие се воздржувате, не посакувате долг година венчавка, ами крштавка. Секако, како што кажа и прото Синиша, што е за луѓето неможно, за Бога е можно, така да како Бог ќе благослови, ние така ќе работиме. И драги слушатели, во присутство на моите, така да речам, моите, бидајќи со двајцата сум близок пријател, фамилиарен пријател, личен пријател, им изразувам јавна благодарност во името на сите слушатели, во името на црквата, што дојдоа до на ваква идеја. Ви честитам, ви честитам на вистина. Не е некогаш свештеникот само за ова или за она, свештеникот и да дава идеи, да го сплоти народот, да се е любов и милост меѓу сите нас. На јубави честитки од името на Оро Македонска. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Кија. Телефон 630-986-5000. Значи, спонсор на денешното интервју е Вилбрук Кија. Кажи зошто ме остави, ја летна на југо, мене рама ми постави, пасош дава на ми јас. Кажи зошто ме остави, ја летна на југо, мене рама ми постави, пасош дава на ми јас. Мислиш дека сум будала, дека сум откачил злато, иди сада кој швалерот, нека те храни нато. Оти мори ме јопти са, и ме оти со кака, живот убав ти споку са, сега пати до крај. Ай, леле, ајде пати, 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 поношни сати. Кажи, зошто ме остави, ја летна да југо, мене рапа ми постави, пасош да вадам јас. Мислиш дека сум будала, мозок ми испиле врани, иди сада кој швалерот, нека те на то храни. Оти, мори ме јопри са, и ме оби со тага, живот убав ми спохти са, сега пати до крај. Сега, сади ни никад, сади ни никад има да пати. Да патиш, да даде Господ патика да се сториш. До крај, ај леле. Пати, пати, да видиш, што е патна. Ај леле, море, мајко. Зошто ме остави, ја летна на југо, мене рапа ми постави, пасош дава на ми јас. Кажи, зошто ме остави, ја летна на југо, мене рапа ми постави, пасош дава на ми јас. Мислиш дека сум будала, мозок ми спиле врани. Време е вашата стара кола да ја замените со нова. Ако до сега не сте возили Кија, време е вашата нова кола да биде Кија од Вилбрук Кија Форд Дилер, кој се наоѓа на 7301 Саут Кингери Хайвуе, Род 83, само една милја северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Прашање има, зошто колите на Кија се најбарани, 100.000 милји гаранција или 10 години со 0% интерес. А што е најважно, ако вашиот кредит не е баш најдобар, Кија ќе ви овозможи 100% да ви биде одобрен кредитот. А вашата стара кола
ки ви ја оценат повеќе од што очекувавте. Во кие работаат се дома со македонци, вие само треба да телефонирате на 630-986-5000. Секретарката Кристина Бибилковска любезно ќе ве сослуша и прашите: сакам да зборувам со Драган, Трајче или Дени од Селс Департмент кои продаваат коли. Или пак сакам да зборувам со Зоран Соберски во Бади Шап, а Симеон Талески во Департмент за делови. Уште утре телефонирате кај Кристина на македонски јазик, любезно ќе ви помогни вашата нова кола да биде Kia од Kia Ford Dealer, кој се наоѓа на 7301 Кингери Хайвеј Рут 83. Телефонот 630-986-5000. Danas život je brz i dinamičan. Automobili danas nisu luksuz, ali su potrebni za ovaj brzi život. Ako vam trebaju dobar i povoljan auto, i za vaš stari auto da dobijete najbolju ponudu, to sve možete naći kod nas, Willowbrook Kia. Mi se nalazimo na 7301 South Kingery Highway u Willowbrook i naš telefon je 630-896-5000. I pitajte za mene Deni ili Trajče. Once again, naš telefon je 630-986-5000. Правите бизнес кај нашенците, а со тоа сами си помагате, а за тоа зборува следната порака. Кога планирате веритба, шао, свадба, кршевка, роденден, graduation или било каква веселба, потоа за погреби и паростаси, користете ги услугите на нашите три македонски сали за 100, 200, 500 или повеќе души, користете ја салата при Македонскиот културен центар на Македонската црква Свети Петар и Павле во Краун Пойнт, телефон 219-662-9114. А во Чикаго, при Македонската црква, Свети Кирил и Методи, телефон 630-654-0016 или салата при Македонската црква, Света Петка, телефон 773-486-0756. Ги помагате нашите църкви, сами си помагате, а што е најважно, вие и вашите гости ќе се усеќате како да сте дома. Бошко, ти скоро секоја година одиш во Република Македонија. Кажи ми, колку куфери можеш да носиш со себе? Стојче, ти можеш да носиш колку што сакаш. Само еден куфер имаш право за бесплатно, а другите треба да платиш многу пари. Ами чаре? Ама чаре има. Многу куфери за малку пари можеш да испратиш преку Mac International Shipping Company. Јас имам слушното за нив, ама се во Индијана. Точно е. Телефонот на Mac International Shipping е 219-789-0590. Митре ќе дојде дома, ќе ги земи сите ствари, ако имаш кола, намештај и многу куфери. Само за 4-5 недели ти ќе појдиш во Струга да ги подигнеш. Па би да замоли уште еднаш, кажи ми го уште еднаш телефонскиот број од Митре. 219-789-0590. Благодарам. Колку блиско е телефонот, толку блиско е стариот крај, Скопје, Белград, Загреб, Софија, Солун или било каде на Балканот. Ако патувате со Mac Travel, ефтино, брзо, точно и удобно, ќе патувате преку Mac Travel и Лили Маркович, телефон 773-883-0600. Вие не треба да одите во низината канцеларија, Лили преку телефон за неколку минути ќе ви направи резервација за било кој дел на светот. Лили е долго во својот бизнес, одлично си ја знае својата професија. Доколку е телефонот зафатен, оставете порака, Лили ќе ви се јави. Напишете на имейл info@mactravel.us или појдете на нејзината веб страница www.mactravel.us. Колку блиско е телефонот, толку блиско е стариот крај, ако патувате со Mac Travel и Лили Маркович. 773-883-0600. Ви посакуваме стрекен пат со Mac Travel. Добар дан, јас сам Лили Марковиќ, власник Mac Travel Agency.
a vi slušate makedonski radio program Oro Makedonsko. Dragi slušatelji, vi ja slušate makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Istata možete da slušate во Детројт, сабота, 3 часот по плана на WPON и недела 8 часот на вечер на WNZK. Додека во Чикаго, недела 3 часот по плана на WNWI 1080. Доколку горе наведените термини не ви одговараат, Оро Макаронско можете да го слушате 7 дена 24 часа, ќе одите на YouTube или Facebook и ќе напишете Оро Макаронско. За сите информации телефонирајте ми кај мене на Бошко Рајчовски Пелистерски 810-335-5552. Во живо можете да не слушате на следната веб страница www.birac.com. Кажете им на вашите близки, роднини и пријатели да се фатат на Орото и заеднички да го водиме Орото Македонско. Следува песна «По пати ке стани зелните за месиш». Изминуваат 10 дена од вториот круг од нелегитимните председателски избори, а метлата заедно со метларите е претворена во комедија уште пред да започне. Секојдневно функционерите на ЗАЕФ одговораат на новинарите дали очекуваат да бидат сменети, а функционерите на ДУИ не пропуштаат да му го истријат носот на ЗАЕФ дека нивен премиер е Ахмети. Да не знаеш на кого му е помачно, дали на ЗАЕФ што бега од реалноста со возење мотор, или на неговите министри кои едва и се воздржуваат да не покажат јавно незадоволство. Има само една формула за успешна метла. Метларите самите да се изметат и да го вратат легитимитетот на граѓаните. Начинот на кој ДУИ експонира дека без нив не може да се избере ниту премиер, ниту председател, подсетува на едно друго време, кога СДСМ беше на власт. ЗАЕФ треба да се подсети на таа политичка лекција. Хари Костов во 2004-та поднесе оставка, зошто и тогаш за министрите на ДУИ, премиер им беше единствено Ахмети. Единствена разлика е што тогашниот премиер имаше храброст јавно да ги обвини дел од тогашните министри на ДУИ за корупција. Не го подценувајте народот. Никакви кадровски промени не можат да ја помогнат на немакедонската влада. Не може внатрешната пресметка во СДСМ да биде лек за изневерените очекувања кај гласачите. Македонската нација си го бара назад легитимитетот од своите сегашни политички представници. Повеќе од 700.000 граѓани не ги одобруваат предавствата со Грција и Бугарија. Бараме темелни реформи на изборното законодавство и да одиме на парламентарни избори. Никогаш северна, Македонија вечна.
пишува председателот на Македонската алијанса Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски во реакцијата за најавината метла на премиерот Зоран Заев. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со суперлуксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Те очекуваме. Телефон 386-451-5299. Повторувам, 386-451-5299. Дека сте во Охрид, сакате да направите за вашите деца и внучиња крштавка, роденден, веритба, помала свадба или за доручек, највкусна чорба, за ручек или вечера, вие со вашата фамилија повелете дојдете кај нас, Европа ресторан со нови газди. Вкусна храна, одличен биен и пријатно расположение ви нуди Европа ресторан, кој само еден блок е оддалечен од езерото. Телефон 046-263-088. Богоја Баби Радичевски, родом од Мисејшта, покрај што е газда на Европа ресторан, воедно тој е собственик на Sun Steel Express и Tracking Warehousing Processing од Индијана. Телефон 219-763-0710 и прашите за Јасмина. Европа ресторан ви посакува пријатно расположение и добар одмор во Охрид. Ателје Копер Арт Охрид. Нарачете релефи, рачи, изработени стики со ваш мотив и ваш собствен избор на материјал. Обработуваме бакар и месинг во комбинација со посребрување позлата и дрво. Копер Арт. Повеќе производи можете да видите на Facebook и Instagram. Копер Арт Дани. Копер Арт. Телефон 072-271-014. Кога ќе дојдете во Македонија, дојдете во Балканскиот Јерусалим, Охрид. Посетете ја нашата златара Блаж, која се наоѓа во центарот на Охрид. Се што сјае не е чисто злато. Кај нас сите накити се чисто злато. За охридски бисери со гаранција ќе ви дадиме. Златарата Блаж се наоѓа во центарот на Охрид. Телефон 070-298-018. Српската црква им нуди диалог на МПЦ, но под стари пропаднати услови. Нишкиот договор повторно во игра. На македонските патарини се уште не може да се користат припејд картиците за електронска наплата. Српската православна црква повторно го враќа пропаднатиот нишки договор како основа за едните разговори со МПЦ. Црковни извори откриваат дека српските владици на македонската православна црква и нудат разговори, но во суштина МПЦ треба прво да разговара со ПОА на Вранишковски, а дури потоа на маса да седнати владиците од Белград. Првишните оценки на македонските црковни власти се дека кај СПЦ не постои искреност и дека се ова е обид да се блокира процесот за признавање на автокефалност што МПЦ го почна со Вселенската патријарха. Српската православна црква повторно го враќа во игра пропаднатиот нишки договор како основа за едните разговори со МПЦ. Неофицијалните информации од соборот на СПЦ велат дека идејата за одлуката за возобновување на разговорите е МПЦ најпрво да се договори со ПОА, а потоа да побара од Српската црква дозвола за признавање на автокефалноста.
Тоа би значило дека МПЦ најпрво треба да разговара со расчинетиот владика Вранишковски, а дури потоа да продолжат преговорите со комисијата на СПЦ. Според познавачите на односите меѓу двете цркви, ова е нов обид на СПЦ да се представи како кооперативен партнер, а за нерешеното македонско црковно прашање да ја обвини МПЦ. Да имаше искреност, веќе 3 години преговорите ќе почна, знаете. Мислам дека тука српските владици малку се преигра во тие калкулации. Они цело време, сите овие години чекаат да видат што ќе се случи со нас првенствено како држава, дали ќе останеме, а со тоа и нашата црква вака. Очигледно помина многу време, ние побаравме друга адреса, се сменија приликите во регионот и пошироко, и што значи дека ова што го права сега е задоцнет потек. Официјално МПЦ се уште нема добиено никакво барање од СПЦ за возобновување на диалогот меѓу двете цркви. Доколку дојде било какво писмено известување на оваа тема, синодот на МПЦ ќе треба да одлучува дали ќе биде прифатено. СПЦ ваква одлука донесе и во 2015 година, кога формираше дури и комисија за преговори, но истите никогаш не започнаа. Новиот обид од српска страна е резултат на минатонеделната одлука на Вселенската патриаршија да почне да го разгледува барањето на МПЦ за решавање на нејзиниот статус. Минатата година МПЦ побара апелациона постапка пред Вселенската патриаршија за признавање на македонската автокефалност. Откако на Божиќ го подпиша томосот за автокефалност на Украинската православна црква, решавањето на статусот на МПЦ би бил втор голем чекор кој што би го презел патриархот Вартоломеј. Бранислав Јанески, Сител телевизија. Евровизија да слушнеме. Финалната вечер на најголемиот фестивал на музиката. Евровизија. Ова стана возможно по синокешниот настап на нашата представничка Тамара Тодевска и песната Proud. За очекувањата и се она што ја прави Евровизија, тоа што е микс на забава, но и политика, повеќе од Тамара Стојко. North Macedonia! Бура од емоции, многу солзи радосници. Вака Тамара Тодевска го прослави влезот во финалето на Евровизија. По пауза од 7 години, земјава успеа да обезбеди билет за финалната вечер на популарниот европски музички фестивал, чиј домакин годинава е Тел Авив, а за прв пат со новото уставно име. Мокина и силна на сцената, проткаена со фотографии кои испраќаат пораки за храброст, издржливост и љубов, песната Proud изнуди воздишки и не остави никого рамнодушен. На пресконференцијата по завршувањето на втората полуфинална вечер, Тамара изјави дека е особено горда на својот настап и вети дека ќе растури во големото финале. We are very proud, guys. I'm very proud, I'm very happy. I want to thanks to my team. I love you guys. You're doing an amazing job and I'm so proud of my country and my people because they are very, very proud after a long time. Маестрално, безпрекорно, големо браво. Сосем очекувано социјалните мрежи се преплавија со коментари и честитки за успехот на нашиот евровизиски представник. Голем број од домашната, но и балканската естрада ја поддржа Тамара, а на честитките се приклучи и домашниот политички врв. Престижните светски магазини деновиве во своите статии не штедеа на похвалби, ставајќи ја Proud во листата на песни со реални шанси за победа. Кладилниците пак го прогнозираат седмото место. Тамара в сабота ќе настапи под реден број 8. Специјален гостин на големото финале ќе биде поп-дивата Мадона, која случајно или не, ќе запее веднаш по настапот на нашата представничка. Годинешната Евровизија ќе остане запаметена по најскапите влезници за една финална вечер, чија цена изнесува 1000 евра. Драги слушатели, следува песна која носи наслов «Снагата ми е во Стамбула, душата ми е во Битола». Турчин потекло, а иначе во Македонија беше роден. Сам пожаде за чекори Спорот с Богом не го прозбори Како да го прозборам Кога срце не дава Еден дел од мене Таму постана Многу песни јас испеа И
Stambul si zamina. Vije mi i čuvavte, za mene i pevte, i vo vaše srce i zapišavte. Snagata mi je vo Stambola, жална вест. После подолго боледување во Лос-Анджелос во четвртокот на 60 годишна возраст почина Вера Енкуловска Мартиновска, родом од Љубино. На 2 мај во болницата докторите и медицинските сестри го одбележа незиниот 60-ти роденден, молејки се за подобро здравје, но Бог и даде само 15 дена да се види со своите најблиски. Останаа да жала сопругот Љупчо, керките Тина и Сенди, таткото Владе, мајката Симка и братот Илчо со својата фамилија. Бог да ја прости и нека е лесна земја на нашата сонародничка Любанка Вера Јанкуловска Мартиновска. Нашата емисија за денес ја завршивме. И овој пат веселото распејано Оро Македонско за вас го водеше Бошко Рајчовски Пелистрски. За вашите сугестии, критики, комплименти и друго, секогаш се добре дојдени на телефонскиот број 810-335-5552. Почитувани и ценети слушатели, ви благодариме што бевте дел на вашето и нашето Оро Македонско. Ви посакуваме пријатно неделно попладне. До слушање до идната недела. До слушање.